Ние продолжуваме со нашето дружење во утринската програма во Македонија денес. Ќе ве поздравам сите кои што можеби малку подоцна се вклучувате во нашата програма. Имавме две убави теми ова утро, а сега продолжуваме и се селиме малку во светот на литературата, на книгата и на пишаниот збор. Да, знаете дека наши пријатели на Македонија денес се просветно дело, со нив говоревме за дел од нивните изданија, а сега малку повеќе за децата, за најмладите, за оние кои што имаат пред се инспирација и желба да се подобруваат токму во тоа, во начинот на кој што пишуваат, се изразуваат, па и да имаат собствени изданија. Драго ми е, ќе кажам уште во оваа најава дека има и такви луѓе кои што веќе се дел од светот на пишаниот збор, но имаат желба. Сето тоа што го носат како своја знаење, па и на некој начин може да кажам и занает, да го принесат на помладите кои што може би токму сега започнуваат да се бават со оваа работа. Ставиме еден убав концепт, јас пред себе го нарекла, кој што гласи «Стани млад писател и напиши своја приказна». Станува збор за курс по креативно пишување, кој што се случуваше во Арс Ламина. Драго ми е дека, да, веќе имаме готови изданија кои што си говорат за успешноста на целата оваа приказна, но и вие ќе слушнете многу повеќе детали преку нашиот разговор во продолжение. Со нас во студиото ќе им посакам добредите на моите три прекрасни гостинки. Најнапред, добредите за Билјана Црвенковска, кој што е писател, автор на литература за деца и воедно е уредник на литературата за деца во Арс Ламина. Добро ни дојдовте. Добро ве најдов. Да, и со нас две девојки кои што веќе ги добија своите први изданија. Ќе позборуваме нели и за курсот, а нормално ќе ги поздравиме останатите кои што можеби ќе не гледаат, а и ќе спомнеме дел од нивната работа. Како и да е, со нас во студиото се Мија Шекеровска. Здраво, Мија. Здраво. И Леа Црвенковска. Здраво и за Леа и добредете. Да. Ке си го стартуваме нашиот разговор, ке и дадаме предност најнапред на Билјана, затоа што сакам да ја представиме оваа идеја, овој концепт и сите нели ваши заеднички поминати моменти, за кои што, еве, веќе го гледаме пред нас резултатот, повеќе убави, прекрасни, нови, први изданија на децата. Да, значи, целата работа започна со креативниот, со едукативниот центар Арс Ламина, каде што се решивме да го држиме курсот по креативно пишување. Идејата беше мојата колешка Бранка Бугариска, која што се досети дека може би треба некако да го преточиме ова и во некаков курс. И многу кратко време го објавивме курсот, се пријавија десетина деца и така почнавме да работиме. Курсот траеше 5 недели, односно 10 часа, по два споени часа. Имаше две групи кои што беа во еден час, меѓутоа од септември веќе ќе бидат две целосни групи, затоа што интересот е веќе многу голем за курсот од септември. Едната група е, да речеме, пред тинејџерска возраст, а другата е тинејџерска возраст. Нормално различни задачи добива, различно работеа. Резултатот според мене е одличен. Можам да кажам дека два од часовите беа со гостин илустратор, помалите работеа, додека поголемите има, да речам, од мене вовед како се работи дизайн, како се изработува книга и така натаму. Додека уште два часа беа со гостин автор, ни гостуваше Урош Петрович, познат автор од Србија, кој што покрај тоа што им даваше разни логички загадки, им даваше одлични совети како треба да пишуваат. И тоа е, да речам, накратко нешто за курсот, вака во неколку реченици. Така, во текот на разговорот ќе имаме уште детали, но сега малку еве да им дадаме збори на нашите девојки. Ќе започнеме еве со Мија. Пред се, колку годинки имаш да ни кажеш? 10. 10 години и желба и ете решителност да создадеш своја книга. Дали ја имаш одамна таа желба да се обидеш да пишуваш било што? Да. Да. Одамна желбата и како се случи еве сега конечно да сето тоа што си го имала како инспирација, нормално со помош, да дојде до ваков финален производ. Како е насловена твојата книга? Локси Китен. Локси Китен. Ке ни раскажеш ли малку повеќе за инспирацијата и што беше она кое што сакаше ти да си добија форма на книга? Па мене најмногу ме инспирираше моето омилено животно маче.
то Милено животно маче, добро. Како и да ги доби тие идеи да се создаде нели една убава приказна маче како централен лик можеби, но сето тоа што се случува во текот на приказната, беше ли потребно време за да се создаде, да има нели почеток, развој и свој крај? Да. Како беше на курсот, како се одвиваете вашите часови, кои беа тие нешто што ти беа најинтересни и ти ги научи таму? Мене ми беше многу забавно на курсот. Најмногу ми беше кога игравме со коцка и одбиравме ликови. Еве еден, може би, накратко детал за тоа на кој начин се создава овие приказни. Ке ни каже и Билјана малку повеќе за тоа, но да ја прашам и Леа. Колку годинки имаш и ти? Јас имам 12. 12 годинки, малку постара од мија, но сепак и ти со желба да создадеш еве една ваква книга. Насловот на твојата книга е? Насловот е The Time Hacker and Leo's Great Adventure. На англиски е овој наслов. Да. Ке ни кажеш пред се за инспирацијата на книгата, а потоа и зошто е на англиски. Како дојде инспирацијата? Епа, јас фактички еден ден тоа го сонував и ми дојде идеја да го напишам на лист. Добро. И сега веројатно не е лесно, имате празен лист пред себе. И треба некако да започнете приказната барема, потоа да се развие, да се заврши, сосема сама го направи тоа? Да. Сосема сам? Да. Потоа верувам дека имало тука можеби некои сугести, контроли и така натаму, но зошто е на англиски јазик? На англиски е, пошто има поарни луја во книгата и тие се од Америка или од други земји што зборуваат англиски, па ако има некога шанса да успеам да се запознам со нив, да им ја дадам да прочитам. Да може, значи да разберат и оние кои што ти се замислила дека сакаш да биде така. Добро, еве, имаме две интересни девојки со нивните први книги, а реков тука на масата и други изданија до станатите деца. Е, сега, ајде малку за концептот. Нели решавате дека сакате да пренесете знаење на младите луѓе? На различни возрасти се и веројатно треба човек да го најде вистинскиот пристап, вистинските методи за да им посочи како се развива една приказна за да добие ваква форма. Какви беа вашите планови или програми преку кои што работевте со децата? Значи, точно дека го прилагодував по возраста, меѓутоа сите работеа основно она што мислам дека требаше, бидејќи ова го крстивме прво ниво од курсот, она што мора да го научат како се работи, односно како се креира приказна, од креирање на ликови, главни, споредни, позитивни и негативни ликови, потоа како се развива дејството, нели знаеме сите она структура по која што треба да се развива приказната без разлика дали е расказ или роман или поезија, многу малку работевме, само нешто со тинејџерите, верувам дека тоа понатаму во следно ниво би се работело повеќе. И покрај сите тие работи, нели како се одредува време, место на приказната, што се битните елементи, како треба да се усложни за да биде поинтересна, за да не биде само обична приказна, туку да има некој проблем, некој конфликт кој што треба да го реши главниот лик и така. Сите оние стандардни работи што треба да ги научат. Меѓутоа имавме покрај тоа и различни вежби, како што спомна Мија, кои што беа преку игра да се напише приказна. Да речеме, фрлаш коцка и ти се паѓа, кој ќе ти биде, има избор. Ако ти падне единица, го спишуваш главен лик под единица. И сега, главен лик, негативец, место, време и заплет. И правиш комбинација според тоа што ти го покажува коцката. И некогаш може тоа да биде многу смешно, затоа што може да се спојат некои ликови или некои места, заплети, кои што немаат многу врска едно со друго, меѓутоа тоа е поентата, да биде смешно, да биде забавно и да направат од тоа што ќе им се падне интересна приказна. И стварно добивавме супер резултати. Или, например, игра. Голема стаклена тегла. Во теглата има мали лифчиња. Влечеш лифче и сега на лифчето ти е напишан почетокот на приказната. Скротив едно животно и три точки. И сега треба да ја продолжат приказната и да напишат, да речеме, цела страничка приказна од почеток и крај според тоа. Да. Така што мислам дека беше интересно. Еве на Мија се сеќавам дека и се падна да замисли, на светот нема родители, само деца. Три точки. И сега треба да се продолжи приказната. Еве Мија ќе ни каже
како нели сето тоа се случуваше кога таму се дружевте. Имаше ли некои ете делови, така да кажам, кои што може би знае да бидат и малку потешки, но да ве натераат малку повеќе да размислувате и да најдете решение за тоа што ви се паѓа како задача? Имаш некои делови ете што ти ги памтиш, како што Билјана сега послучува, дека биле интересни на сите овие ваши дружења? Нели не спомена коцката, но да. Што понатаму, кога веќе ќе добиеш задачата? Па треба да ги напишам приказна од нив. И? И мене тоа најмногу ми се допадни, ми беше најинтересно. Ете, верувам дека на секој од сите овие деца има такви моменти кои што им останале во сеќавањето, но секако целите се да што на што подобар начин се оспособуваат да бидат подобри и подобри во оваа работа. Еве, може би не следат, верувам дека не следат и родители кои што ќе добијат желба на ваков начин да им помогнат на своите деца, но можеме ли да зборуваме генерално за одредени предиспозиции? Нешто кое што според вас едно дете треба да ги има, за да може да влезе конкретно во овој свет на пишаниот збор? Да, па пред се треба да чита. Значи, треба да има љубов кон книгата, затоа што доколку детето не сака да чита и многу тешко после тоа и ке може да пишува, затоа што знаеме дека и речникот и се се гради преку, и фантазијата се развива преку читање книги, затоа што друго е ти кога гледаш цртан филм или кога играш игра, тебе ти се пласира готов производ. Значи, тоа е нечија туѓа фантазија што ти ја преживуваш. Меѓутоа, книгата ти ја возможува ти во фантазијата самиот да си ја интерпретираш и да си ги креираш ликовите ти како што сакаш, а не да ги имаш пред себе готови. Тоа е првиот предуслов и нормално вториот предуслов е да сака да пишува. Значи, ако не сака да пишува, не би требало да сега, затоа што знам дека сите родители сакаме децата да не се добри и сакаме да ги внесуваме во светот на некои работи, например, сакаме да знаат математика, сакаме да знаат странски јазици, може би сакаме да знаат да пишуваат, меѓутоа мора и детето самото да сака. Ако не сака со сила, малку потешко ќе оди. Да, да има инспирација и да има љубов, а понатаму да ја развива, нели, ајде така да кажем, и техниката и оној занаетски дел кој што во секој случај дека мора да го имаме за да добиеме финален добар и квалитетен производ. Уште малку сега со Леа околу незината книга. Интересно е тоа нешто да сонуваш, буквално една комплетна приказна од почеток до крај и потоа таа да добие ваква форма, веќе да биде дело, односно да биде во форма на книга. Рековме дека е на англиски јазик, ама може ли уште малку детали околу приказната, каква е содржината, за што стануваше збор во твојот сон, а сега веќе во твојата книга? Е, па, има неколку другари и што одат да се дружат во училиште и после авантура дојат, како да одат во кристал да земат, да го спасат светот. Фактички влегуваат во еден виртуелен свет, да. Така? Да. Сето тоа беше делот сонот на Леа, ама сега е тука во оваа книга. Добро, има ли може би веќе некој од твоите најблиски, од твоите другарчиња, пријатели, да, кој што прочита книгата, да? Да, моите две другарки, Ирма и Теа. Ирма дури и е во книгата, па и ми рече дека многу и се допадна. Епа, верувам дека е срекна што се нашла во токму твојата приказна и страниците на книгата. Велиш им се допаѓа, им е интересна. Да. Јас се надевам дека ќе потикнеме и од оние кои што не следат, некој да ја земе во своите раце. Ова, само да посочиме, не се официјални изданија, така и не се во продажба. Не, не. Но сепак се достапни, се надевам дека може да се најдат. Па можат да се разгледаат. Да се разгледаат, значи, да се во едукативниот центар Арсламина секако ќе има еден одреден број примераци за оние кои што сакаат да видат како, ако доколку сакаат да се запишат на курсот, ако оние што сакаат да видат како изгледа една книга од овој курс, значи што добиваш како готов производ, бидејќи тоа секако ќе биде и понатаму, можат да ги разгледаат. Меѓутоа не се достапни во продажба. Колку се разликува, нормално секој има собствена инспирација, рековме различна возраст и така натаму, но колку се разликува самите концепти на овие дела? Споменавте илустрации, дека во делот ни веројатно се малку и повеќе застапени и тоа е една убава компонента која што нели се вклопува со самиот текст и приказна кога создавате книга. Како одеше и тој дел, уште еднаш ги поздравувам и останатите дечиња, но верувам дека им било интересно да зборуваат за илустрациите, бидејќи тие ја дополнуваат на некој начин приказната на делот.
Да, значи сите се погоди, не знам така, да сите кои што пишува, зборувам за помалите, бидејќи поголемите имаа поголем поинаков концепт, сите сакаа многу и да цртаат. И има два часа со Катерина Николовска, тоа е млада илустраторка и која што е многу позната по илустрациите на бајки од Македонија. И не само со неа, они имаш и часови кај што цртаа и сами, имаш и часови кај што цртаа дома, меѓутоа, она што го пишуваа во приказните, после тоа требаше и да се илустрира за да може да се добие, нели, цел производ од насловна страна до илустрации внатре. Па некои поголеми, некои помали, сега зависи како кој што направил и како си ја замислил книгата. Својата книга, да. Добро. Така што тоа е тоа. Еден убав и би рекле, може би, добро е да е неизоставен дел, поготово ако станува збор за ваков тип на литература. Сакам од вас да го слушнам и генерално мислењето за нашата детска литература. Јас кај вас на вашите профили видов дека знаете понекогаш да дадете убави зборови за нашите писатели, кои што сите ние добро ги знаеме и сме растеле со нивните изданија и нивните книги. Но генерално, каква е сегашната ситуација? Знаеме дека читањето на книги и овие изданија треба да бидат дел од процесот на образование, на раст и развој на едно дете. И такако е важно секоја една точка, секој еден збор, илустрација да биде на своето вистинско место таму. Имаме ли и сега нови автори, нови изданија кои што може да кажеме дека ги задоволуваат тие високи стандарди кога станува збор за литература за деца? Мислам дека почнуваме да правиме модерни книги. Значи, морам да ги крстам модерни, во смисла нешто што и по самиот изглед личи на она што се прави надвор. Бидејќи еден период имавме некои изданија кои што да, беа прекрасни книги, меѓутоа не беа спакувани како што треба, ако можам тоа така да го кажам. Многу е важно илустрацијата, бидејќи таа е првата што детето го гледа. Да, и го задржува неговото внимание. Корицата мора да биде впечатлива. Овде е научно-фантастична приказна, имаме нешто што за било кој тинејџер ќе биде интересно како илустрација. Че ова е првиот момент. Ако ние немаме добри илустрации, не можеме да имаме ни добра литература за деца. И мислам дека полека се прави некој исчекор во тоа. Ама уште ни е рано да бидеме стварно, да речеме, супер се, не. Ама мислам дека почнуваме да работиме на случајот и гледам дека, значи, не зборувам само за Арс Ламина, току има и други издавачки куки кои што полека прават исчекор на тој план, без разлика дали е во преводна литература или во домашни автори. Да, и имавте една убава, ајде така да кажам, промоција или завршница на вашето дружење, така? Да. Каде што дечињата ги ете представија своите книги, они кои што са најблиски беа таму присутни. Мија, дали ти се сеќаваш и дали имаш убави впечатоци тогаш кога сите бевте заедно и ги представивте своји вака финални производи, своите книги пред присутните? Да. Беше интересно? Но. Имаше луѓе кои што дојдоа да ве поддржат и да погледнат што сте сработиле? Да. Да. Јас ќе замолам во режијата, се надевам дека имаме готови инсерти, односно фотографии токму од нивната работа и од тоа што се случуваше на промоцијата, доколку ни се подготвени, ќе замолам да ги погледнеме. Илеја, да ја прашам, еве се случи една ваква прва книга. Е, сега што понатаму? Мислиш ли дека ќе има инспирација? Имаш ли желба, може и други интересни приказни кои што не мора да ги сонуваш, може и да ги создадеш, па да има понатаму здравје и втора, трета или многу повеќе книги. Планираш ли понатаму да пишуваш? Да? Да. Сметаш дека ќе успеш да најдеш убава инспирација, да се роди во твојата глава интересна приказна? Па да. Може. Да, не мора, како што реков, се да сонуваме. Околу нас секојдневно се случуваат интересни нешта и знаат да бидат инспирација за нова добра книга. Ајде сега и друго прашање, ќе се обидеш ли може би да напишеш нешто на македонски јазик? Ке пробам. Ке се обидеш? Да. Да, така да отворам оваа тема за следното прашање. Македонски јазик и литературата за деца си има улога и во тој дел, нели? Правопис, правоговор, јазик и така натаму. Децата мора да земат ваква литература во своите раце за да навистина и правилно го учат својот јазик. Во модерно време, логично, и со оглед на технологијата која што користиме и оно што го има на медиумите, децата честопати растат со некои другите јазици, а не со нашиот мајчин македонски јазик.
Постои ли начин на кој што родителите, еве, вие барем посочиле дека мораат да се борат, во никој случај децата да не знаат други јазици? Но важно е да го знаеме и да го негуваме македонскиот јазик. Да, јас бев многу срекна кога видов дека Леа направила супер приказна на англиски. Ама прво што и кажав беше мора на македонски. Затоа што мислам дека без разлика колку е битно да го знаеме англискиот, затоа што ќе ни помогне многу повеќе надвор од тука, нашиот јазик е оној кој што ни е мајчин јазик. И фондот на зборови секогаш на нашиот јазик треба да е поголем. И ние треба да го градиме без разлика на тоа дали ќе живееме некогаш надвор или ќе студираме надвор или што и да е. И да го објаснам првиот дел од прашањето. Значи, не е само колку родителите или, еве, не знам, наставниците или јас ќе се обидеме да ги натераме да читаат на македонски. Многу е битно. Кои книги им се преведени на македонски? Какви се тие книги? Каков е преводот на тие книги? Што е во изборот на лектири дадено за читање? Втора работа. Они гледаат цртани на англиски затоа што многу малку, да, ти имаш цртани филмови синхронизирани на македонски, ама нема наша продукција. Ние немаме продукција на ТВ серии на македонски јазик освен Петко. Значи тоа е исто така многу важно затоа што тие тоа што го гледате претежно на англиски. И мислам дека тука треба многу да работиме, значи мислам дека треба да е некоја стратешка определба на нашата држава, не само да ја менува образовната програма, туку да ги менува и од корен и други работи. Значи да се инвестира во сериозна литература за деца, да се инвестира во серии, да се инвестира во цртани филмови. Да, затоа што и тука се создаваат тие навики и на тој начин се негова нашиот македонски јазик. Уште и Мија, некаде пред крај на разговорот да ја прашам, дали ти планираш во иднина да пишуваш нешто друго? Имаш ли можеби некоја инспирација или приказни во глава кои што сакаш да се развијат понатаму во целосни дела, односно во книги? Да. Да? Ке ни откриеш можеби за дел од инспирациите или ке ги чуваме во тајност? А, не. Добро, ајде ќе ги чуваме во тајност и јас тоа ќе го посакам всушност пред се на овие две млади девојки и на сите останати кои што си ги имаат своите први книги, да имаат и понатаму инспирација, да имаат желба за пишување, па во иднина повторно да дојдете и да ги промовираме вашите следни детски книги. Од Билјана сакам сосема за крај на овој разговор, ете една порака до оние млади личности кои што сакаат да пишуваат, зошто да се обидат пред се да го направат тоа, може би меѓу нив се ногиат идни големи писатели? Па, можам да кажам многу причини зошто да пишуваат и колку тоа ќе им биде корисно и за други работи во животот, меѓутоа, ќе кажам сега само една порака, навистина ни требаат автори, млади автори кои што пишуваат на македонски и затоа мислам дека треба да ги има повеќе. И курсот е од септември, повелете кој сака да дојде. Јас ви благодарам вам за убавата енергија, за книгите кои што ги донесовте во нашето студио и се надевам искрено од срце дека ќе бидете инспирација за многу други млади автори. Се гледаме во следна прилика со ваши нови книги. Ви благодарам многу. Да, ете, овој разговор беше посветен на младите писатели, на младите автори, на децата кои што поседуваат талент, имаат убави идеи и инспирации, но имаат и можност на вистински начин да се надградуваат и да учат како да ги развиваат своите приказни за тие да добиваат една убава финална форма и да можеме во форма на книги и изданија и ние останатите како нивни читатели да ги земеме во своите раце. Верувам дека, како што реков, ќе биде инспирација овој разговор за родителите пред се да ги поддржат своите деца кои што имаат вакви желби и афинитети, а и за самите деца да ги чуваат добро своите приказни и да им дадат една вистинска и убава форма. Продолжуваме понатаму со Македонија денес. Музика имаме за заокружување на овој разговор, а потоа и следна тема, последна за нашето денешно издание. Ајде, помогни ми да се видам себе.
си. Да я вратам та, што я изгубив, да бидам та, што я сакаш ти. Ако можеш, ајде, не ми суди ти, јас сум иста како ти. Тоа време што не ме уби, мене тоа време знај ме промени. Ова не сум јас, ова не си ти, ова не е крај, добро знаеш ти. Ова не сум јас, ова не си ти, кога срце крвари, тогаш плача ти и најсилни. Kojom ženom